Почитувани, владата бега и се плаши од идејата за враќање на 15% од данокот на додадена вредност на граѓаните. Очигледно, станува збор за желба сите пари да ги контролира и да ги задржува единствено власта. Кој е утка, а кој на вистина има елементарни непознавања, граѓаните лесно ќе проценат, затоа што ДДВ платиат скоро секаде, секој ден. Граѓаните знаат дека плаќаат ДДВ на сметките за вода, за струја, за телефон, за грејење. Граѓаните знаат дека плаќаат ДДВ на сметките за храна, на леп, зејтин, шекер, на сметките за средства за лична хигиена, средства за чистење. Знаат дека плаќаат ДДВ при купување облека, обувки, апарати за домакинство, бензин, при купување училишен прибор, автобуска карта, такси превоз. Граѓаните знаат дека плаќаат ДДВ за купување стан, куќа, автомобил, велосипед или за репроматериали, за земјоделството, за градежен материјал. Тоа е предлогот на СДСМ. Да им се врати дел од парите на граѓаните од данокот, кој што го плаќаат на секаде, секој ден. Бидејќи враќањето на ДДВ ќе биде директно и ефектот од предложената мерка ќе биде директен. Со реализација на предлогот на СДСМ, до 130 милиони евра секоја година ќе се вратат кон граѓаните. Со тоа, секоја семејство во Македонија, во просек, ќе има меѓу 20 и 30 хиляди денари годишно, повеќе пари во семејниот буџет. Граѓаните очекуваат било кое прашање, кој е од нивен интерес да биде сериозно разгледано и од страна на владата. Доколку власта или нејзини министри и вице-премиери сакаат да коментираат предлог мерки кои се во интерес на граѓаните, тоа треба да се направи одржливо, аргументирано и со факти. Почитувани граѓани, парите од данокот се ваши пари и ќе се враќаат кај вас. Благодарам. Ако имате некои прашања... За првото прашање, каде не се плаќа ДДВ? ДДВ не се плаќа единствено на некои случаи и производи кои што се ослободени од плаќање ДДВ, а такви речи си да нема, бидејќи се плаќа под повластена стапка, пониска стапка. Прашањето на бркањето на фискални сметки. Ако целата операција се изведе електронски и постои нормална евиденција, апсолутно не е проблемот од тоа дали ќе дојде до бркање на фискални сметки од страна на граѓаните или не. Суштината е да постои документ со кој што ќе се верификува враќањето на делот данокот на додадена вредност. Фискалните сметки не мора да се бркаат. Со фискалните сметки може да настане и некој вид на размена. Ако некој не сака да чека или има некој друг план за побрзо враќање на делот ДДВ, он може да ја даде некому сметката да ја продаде за дисконт. А тој кој што ќе земе потоа да му биде вратен данокот. Тоа е многу нормална работа, ја има на секаде. Тоа е пазарна економија. Тоа, впрочем, ќе создаде и еден вид на дополнителна дејност. Сега, второто прашање беше дали тоа ќе има негативно влијание врз малите колонијали. Меѓутоа, ако се враќа ДДВ, 15% од ДДВ-то кај поголемите продавници, тоа значи намалување на крајната цена што ја плаќа потрошувачот. Се што треба да направат малите колонијали и они да спуштат цената, да биде конкурентна на цената од поголемите продавници.
И потоа граѓаните одлучуваат дали ќе идат да купуваат во голема продавница со сметка од ДДВ на која што ќе им се враќа данок, или ќе купат од помал колониал, но за поевтина цена. Кој е крајен добитник? Повторно граѓаните. Ќе купат производ по поевтина цена, ќе добијат повеќе во својот буџет. Тоа е идејата, граѓаните да добијат повеќе пари во своите семејни буџети за сметка на оние кои што избегнуваат плаќање данок и затоа се богатат. Тоа е идејата на мерката, тоа е тоа мерка кон почеток на враќање на средна класа. Мноштвото граѓани да има повеќе пари во семејниот буџет. Не е на крај на година. Видете, сега тука можеме да дискутираме, има многу технички прашања поврзани со спроведувањето на една ваква мерка, но кои што не аменуваат суштината. Тоа се технички прашања. Нормално кога се понудува едно ваков предлог мерка, особено заради ограничениот медиумски простор во Македонија, не може да се навлезе во техничките детали. Тоа е прашање на спроведување на мерката, али суштината нејзина останува иста. Сега, враќањето може биде на 3 месеци, квартално. Евиденцијата може биде електронска, преку платежна картица или на друг начин, и фискалните апарати се поврзани, да бидат поврзани сите со управата за јавни приходи, така дека има контрола. До тоа се технички прашања кои што не ја менуваат суштината, ако се навлезе во реализација на проектот. Суштината е дека ќе дојде до тој начин на повеќе пари од буџетот, од парите кои што бидат во буџетот кон граѓаните, или од парите кои што не се зливаат во буџетот, но се затајуваат кај некои. И настанува тоа раслојување на богати и сиромашни. Рековте дека со оваа мерка планирате, односно процедурата, дека ќе има 30.000 или грубо околу 500 евра на годишно ниво за секое семејство, нели? Тоа е просек. Да. И плюс уште 30 милиона евра повеќе во буџетот, нели? Тоа вака по некоја, ако имаме околу 500.000 домакинства, за 25 милиона евра за просечно говориме, и 30, тоа се плюс 55 милиона евра, ако собираме нели математички, така политично настроение на собираме да дава очекувате дека тоа ќе реално сваќило? Видете, оваа калкулација е изведена врз основа на официјални податоци од страна на владата. Колку ДДВ се собира во буџетот годишно е официјален податок. Официјален податок на владата е дека даночната евазија е над 30 до 35%, а ако се сеќавате на крајот на мината недела после на акција на УДП за затварање фирми, дури имаше изјава дека 60 и преку 60% од фирмите затајувале промет и криеле данок. Ако е 30% или 35% е даночната евазија кај ДДВ-то, и со една ваква мерка, две третини од тоа, од таа даночна евазија, се слеат како пари во буџетот. 15% кој ќе се вратат на граѓаните, ќе остане дел и за буџетот. Тоа очигледно не е мала сума на пари, која што е прашање на даночно затајување, и е прашање на раслојување на населението по тој основ, бидејќи од тоа корист немаат сите, имаат поединци. А суштината е да биде доходот распределен по праведно, по праведно, и така средната класа ќе стане по-доминантна и по-финансиски стабилна. Тоа е иднината на општеството. Има, има. Па има во други земји. Примерот со Турција не е толку баш негативен, колку што е некоја жоба да се прикаже. Спроведен е во Унгарија, одамна е спроведен и во Португалија, така што во одредена, ова е мерка што предува во одредена ситуација, во одредена економија. И е мерка која што не трае континуирано. Та по тоа кој ќе се детализира, се ограничува по време трајање. Затоа има мултиплицирачки ефект во тој момент. Но кој ќе стигне некоја економија како што е Македонија, од таква ситуација, тогаш као мерка може да има, односно ќе има позитивен ефект. Па колку време треба на Македонија да се спроведува ваквата мерка? 3 години. Нормално ќе има во меѓувреме евалуација на резултатите, па ако треба, се продолжува и така натаму.